посетата на Клодијас предизвикува огромно внимание и во Македонија и во Грција, а во овие моменти и пристигна авионот на грчкиот шеф на дипломатијата во Скопје. Летот беше неколку пати презакажуван, точното време беше непознато, бидејќи се работи за специјален, посебен лет, кој не е во редовниот распоред за летање на авионите, и ова е, како што кажа ти, прво слетување на авион од Атина во Скопје после 12 години. Клодијас на аеродромот, кој сега веќе се вика Меѓународен аеродром Скопје, а не аеродром Александр Велики, го пречекува делегација од Министерството за надворешни работи. Тука не е неговиот колега Никола Димитров. Подоцна Клодијас со Димитров доцна вечерва, ке имаат вечерва, една неофицијална вечера, а инако Клодијас во Скопје треба да ја донесе и онаа фамозна нацрт спогодба, која е подготвена од грчка страна, и која ги содржи тие 7 точки кои излегува како информации во јавноста, кои официјално не се познати, а Клодијас ќе ја види тука и изворно направената македонска нацрт спогодба, која е направена од македонска страна, и секако ќе ги разменат аргументите со представниците на македонската влада. Официјалната агенда на Клодијас инаку почнува утре, каде прво Клодијас ќе се сретне со министерот за надворешни работи Никола Димитров, потоа ќе има средби со премиерот Заев, со вице-премиерот Бојер Османи, со претставателот на собранието Тала Джафери, со претставателот на ДУИ Али Ахмети, но предведена е средба и со претставателот на ВМРО ДПМНЕ Христијан Мицковски. Утре Клодијас и неговиот колега Димитров треба да одржат и заедничка пресконференција, каде се надеваме дека ќе има можност да се постават многуте прашања кои ги има македонската јавност во поглед на нацрт со спогодбите кои се понудени, и во поглед на тоа до каде се преговорите околу решавањето на спорот за името. Тоа се за сега информациите, Клодијас го гледаме неговиот авион. Така, еве го авионот на првиот човек на грчката дипломатија, Никос Клодијас. Тој е веќе паркиран на аеродромот во Скопје и се очекува во секој момент Клодијас да се симне и да се упати во автомобилите кои, што се разбира, ќе го одведат кон неговото одредиште. Колку што разбравме, Клодијас вечерва треба да има работна вечера или свечена вечера со своите домаќини тука во Скопје. Локацијата, се разбира, се уште е тајна, но ние ќе се обидеме да ја откриеме. Во моментиве се отвараат и вратите на аеродромот, пошто се очекува тој, на авионот, пошто се очекува Клодијас да се симне и да биде пречекан од своите домаќини, пред се од протоколот во Министерството за надворешни работи на Грција. Токму така, ќе оставим овде сликата малку. Да, во овие моменти министр за надворешни работи на Грција Клодијас и доаѓа официјално на Скопскиот аеродром, каде, како што кажав, го пречекува делегација од македонското министерство за надворешни работи. Инаку тука е огромно интересирање за посетата на Клодијас и од грчките медиуми, тука има неколку екипи, а со стере министерот Клодијас, според нашите информации, носи дури 15 новинарски екипи кои ќе следат неговата посета на Македонија и сте тоа што се случува околу спорот за името. Да, сеат големи се очекувањата од оваа посета. Реално, што може да се очекува во овие два дена? Па, во овие два дена најмногу што би можеле да очекуваме е да дознаеме некоја информација повеќе околу деталјите, околу нацрт спогодбите кои се пратени од Македонија и Грција. Може би ќе дознаеме што точно содржат, кои се главните спорни точки во нацрт спогодбите. Како што кажа министр Димитров, има доста спорни моменти, каде сме блиску. Се разбира дека не би можеле да очекуваме некаков исход конкретен, бидејќи веќе на 30 март ќе има средба на министрите во Виена со медиаторот. Така да најмногу што би можеле да очекуваме е да дознаеме некоја информација повеќе околу тоа во која насока се движи спорот и има ли простор за оптимизам. Да, сеат во овие моменти
Кодијасот поздрави на македонските новинари, на македонските екипи кои што го следат неговото доаѓање тука во Скопје. Тој е веќе во автомобилот кој што ќе го однесе во неговото одредиште, пред прво веројатно во хотелот каде треба да биде сместена, потоа и на вечера со своите домаќини. Не можам само да приметам дали е ова Мерцедесот од 600.000 евра во кој што се вози Кодијас, но ова информација ќе се обидеме да ја благовремено објавиме за следното информативно издание.